Општина Виница во четврток ќе ја спроведе петтата акција за заштита од комарци. Прскањето и овој пат нема да биде од земја, туку само од авион. Целосно уништување на комарците ниту може, ниту треба да има заради одржување на континуитетот во природниот синџир за исхрана, велат од епидемиолошката служба во Виница. Согласно Законот за заштита на населението од заразни болести, секако е и мерката на сузбивање на комарците, односно дезинсекцијата во општина Виница. До 2013 година во општина Виница не се вршеа такви активности за намалување на бројот на комарците. Од 2013 година перманентно до сега 2017 година, значи по ред некаде сега доаѓа пето прскање за уништување, односно намалување на бројот на комарците. И секако дека тие 5 години со самите акции кои што се правени, нели, за уништување и намалување на бројот на комарците, е постигнат некаков ефект, меѓутоа населението сака, значи, една ситуација во која ќе нема ни еден комарец. Намалувањето на комарците во еден поднослив број, кој што, нели, број нема штетно да влијае врз луѓето. Виница годинава нема да спроведе прскање од земја и ларвицидно, кое би требало да претходат на авионското, но процедурата со користење на препаратите останува иста, вели Николов. Во нашите стручни елаборати кои што секоја година ги доставуваме до општина Виница, ние наведуваме дека за постигнување на оптимални, односно солидни резултати за намалување на бројот на комарците е потребно да се извршат комбинирани начини на третирање на комарците, односно прскање. Тоа е ларвицидната дезинсекција која што се прави во раните пролетни денови, се става ларвицидно средство во сите стоечки водени површини, значи реки, некои стоечки езера, езерциња, мислам, вештачки кои што ги има на нашата територија. Теристичниот начин на третирање на комарците, тоа е прскање од земја со небулајзери кои што се доста ефикасни и секако на крајот авиопрскањето кое што и оваа година во општина Виница ќе се спроведе на површина од 1000 хектари. А препаратот е одобрен од Бирото за лекови, останува истиот делтаметрински препарат кој што е, нели, еколошки и одобрен од Бирото за лекови. Општината Виница во програмата за заштита од заразни болести има планирано преку милион денари од сопствениот буџет, од кои 880.000 за заштита од комарци, 105.000 денари за општа дератизација и 96.000 денари за контрола на водата за пиење.